Средните училишта во регионот пополнија едвај половина од слободните места. На крајот од вториот уписен ден, за вкупно 3128 места за упис во прва година, пријави поднеле само 1400 кандидати. Состојбата е најлоша во Делчево, каде според конкурсот имаше 272 слободни места, а документи за прием поднеле само 90 ученици. Од нив, 80 се за гимназиско образование и по пет за текстилната и прехрамбената струка. Во Виница има 340 слободни места и 105 пријави. Во Македонска Каменица за 68 слободни места конкурирале 35 кандидати. Кочанското стручно училиште „Гошо Викентиев“ според конкурсот има 442 слободни места, а се пријавиле 147 кандидати. Значи, во средното општинско училиште веќе е општо познато дека има три струки: електромашински и сообраќајна. До сега најголем интерес има за електроструката. Вкупно има пријавено 70 ученици во сите струки и профили. Во сообраќајната струка има пријавено 30 ученици во еден профил, техничар за транспорт и шпедиција, и во машинската струка досега има пријавено само 20 ученици. Нешто подобра е состојбата во гимназијата, каде за 272 места конкурирале 136 кандидати. До 12 часот има пријавено 72 ученика во економско-правна и трговска струка, поточно профил економски техничар, и 53 ученика во гимназиско образование. Во текот на денот очекуваме да дојдат уште ученици. Во Штип, за вкупно 976 слободни места конкурирале 631 кандидат. Единствено во Средното медицинско училиште има повеќе кандидати од слободни места. Таму за 238 места конкурирале 277 кандидати. За профилот медицинска сестра има дури 70 кандидати повеќе. Бројот на предвидени паралелки, седум, го исполни и гимназијата, каде има запишани 150 ученици, а просекот на примените кандидати е 5,00. И седум паралелки спремни ќе стартуваат од 1 септември. Гимназијата ги нуди сите можности со најдобри програми, како и секогаш, едни од најдобрите ученици излегуваат од гимназијата. Во Средното музичко има поднесено 30 пријави за 34 слободни места. Во текстилното за 170 места 12 кандидати, а во Средното општинско училиште „Коле Нехтенин“ за 340 слободни места има 192 заинтересирани кандидати.